Благодарам. Почитувани колеги, почитувана македонска јавност, денес точка на дневен ред е предлог Законот за изменување и дополнување на Законот за вино. Во моменти кога тиквешијата гори, кога во тек е бербата на грозието, кое се откупува по скандалозно ниски цени, владата до нас доставува предлог Закон за вино кој не носи ништо добро за земјоделците, односно за лозарите. Туку напротив, овие измени на Законот за вино се нова уцена и девалвирање на лозарите, и јас од овој предлог закон ќе се задржам на првата и шестата точка. Со предложените измени на закон, во првата точка стои дека наместо Република Македонија ќе се користи новото неуставно име. Како до овој момент тоа е најважно. Како да во овој момент со промената на името ќе им се решат сите проблеми на земјоделците. Или можеби тоа е вашиот аргумент, како и за сите други проблеми кои што ги имавме во државата, дека со промената на името ќе се решат. Во шестата точка стои дека се дава можност во лоши години, не знаеме кои се тие лоши години, оваа година е лоша, виното да се зајакнува со додавање на сахароза, односно шеќер, односно со сахарозата да се покачуваат шеќерните единици на грозието. Нешто што до сега со постојното законско решение беше забрането, и овој исклучок е доста опасен за виното. Оваа можност представува дополнителен притисок кон лозаропроизводителите со ново барање на зголемен процент на шеќерни единици во грозието, далеку поголем од сегашниот и од неговата технолошка зрелост. Ова, од друга страна, значи и суптилен притисок за намалување на цената на грозието, откупната цена и редуцирање на количината на откупеното грозие. Целта на секој предлог закон, на сите измени, е подобрување на веќе постоечкото законско решение. Овој предлог закон не е во таа насока, а јас ќе кажам и зошто. Овие денови, но и во текот на целата година, имам константни средби со лозарите и да, тие бараат измени на постоечкиот закон за вино, бараат нов закон за лозарството, но ни оддалеку некако ова што ни е денес дадено. Колеги, ситуацијата во тиквешијата, но и во цела Македонија, каде што има лозови насади, состојбата секаде е алармантна. Не постои лозар кој на крајот на оваа реколта ќе излезе со позитивен ЕСАП, со позитивно салдо. Грозието се дава и намерно велам се дава, а не се продава. Колку да не остане на нива, да не скапи на лозницата или да не се фрли на буниште. Затоа што откупната цена е далеку под производствената цена. Ова година на цената на винското грозие, на вранецот и на смедеревката е за 2 денари пониска од ланската, а шеќерните единици се покачени. Додека високосортните сорти на грозие, како шардоне, ризлинг, цената е намалена и за цели 5 денари од ланските. Наспроти тоа, наспроти рекордно ниските цени, лозарите се соочија со уште еден голем, огромен проблем, кој го намали родот за 50, а некаде и за 100%. А тоа е сушата. За овој проблем алармирав уште во април месец и, како што кажав и на комисија, не добив одговор на пратеничко прашање од министерот за земјоделие. Како резултат на негрижата на оваа влада кон водостопанството, кон АД водостопанство, илјадници долгата километарска водоводна мрежа остана неисчистена. Каналите останаа во лоша состојба, заради што и во најголем број на случаи низ нив не протече вода. Малиот број на водари кои ги има секоја подружница и со надчовечките напори кои што ги вложуваа, не можеа да стигнат сегде на време и да се справат со овој проблем. Затоа што ниту имаа резервни делови, ниту имат бензин и нафта, за да стигнат до местото каде што има дефект. Наспроти тоа бевме сведоци како во Министерство за земјоделие, така и во АД водостопанство се купуваа возила и луксузен намештај.
Како резултат на сета оваа политика, која што ја води оваа влада, лозовите насади и тие кои се под систем на наводнување останаа неполиени и високите температури си го направија своето. Родот се намали за 50%, а како што реков некаде и за 100%. Ако требаше, да ви појаснам заменик министре, што значи тоа? Ако требаше еден лозар од 1 хектар да набери 20 тони, сега тој набра од 7 до 8 тони. Токму затоа, повторно ќе кажам, наместо овој предлог на закон, кој што е понижувачки за лозарите, потребно е оваа година да се прогласи за елементарна непогода. И наместо денар или два по килограм од купено грозје, субвенции, потребно е обештетување 100% по хектар лозови насади, што значи 100% плюс од постоечките субвенции, односно од 42.000 од хектар. Затоа што ова мерка, која што не вие директно како влада, меѓутоа веќе некои издруженија ја кажуваат од 1 до 2 денари субвенција, да не беше жална, ќе беше смешна. Тоа е нешто како во 2017 кога лозовиот насад измрзна 100%, а вие им велевте 2 денари за откупено грозје дека ќе им дадете. Понижувачки, девалвирачки до крај. Се на се, и овој предлог закон, и со политиката која што ја водите, се играте со чувствата и животите на земјоделците или пак испробувате докаде можете да одите и колку можат да издржат. Да ви кажам, не можат повеќе. Ве прашав и претходно, дали вие сте дошле на некој откупен пункт? Дали сте ги виделе тие напатени лица, изгорени лица од сонцето? Не сигурно, не сте дошле, затоа што ако дојдовте, немаше да го предложите овој предлог закон, туку ќе баравте решавање на овој проблем кој што во овој момент го има кај нас. А цел проблем ќе беше решен само ако го исполневте вашето предизборно ветување. Односно, формирање на интервентен фонд, кој ќе беше наменет токму за ваквите случаеви, како што е оваа година. И кој што исто така премиерот во 2016 година дојде и пред откупен пункт им го вети на сите лозари. И за крај, колеги, да ви известам дека денес, токму во овие моменти, во 18 часот, лозарите од Тиквешијата денес во Неготино ќе го изразат својот револт. А од утре и во сите други градови низ Македонија каде што има лозови насади. Јас и од овде, од собраниска говорница, но и директно на терен, им дава максимална подршка, но ги повикувам и сите пратеници од позицијата, посебно од Тиквешијата, да им дадат подршка на своите сограѓани. Затоа што таа сега им е најпотребна. Ви благодарам.